Од Центарот за истражување и информирање на животна средина Екосвест денеска апелираа да се одбележи Денот на планетата Земја, 22 април, со зелено ветување кон самите себе. Пандемијата која во изминатите два месеци го зафати целиот свет, на сите луѓе им ги отвори очите за сериозноста на нашиот однос према планетата, природата, средината и нашето здравје. Моменталниот прекин на животот каков што го знаеме ни остави можност да размислиме и да се потсетиме дека здравјето е сепак најважно. Научивме дека претераното и недомаќинското трошење на природните ресурси предизвикува промени во климата и појава на нови болести досега непознати за човекот. Одговорноста на секого е огромна, но сега пред нас се појавува можноста да изградиме нов систем базиран на здрави и одржливи економски активности и вредности, информираа од Центарот. Посочија дека во своите напори за ублажување на климатските промени, Екосвест ќе работи активно на создавање одржлива канцеларија која го селектира целиот отпад, не користи пластика, штеди енергија и вода, користи само локални производи и ќе работиме на едукација на други канцелариски простори.